Ве поздравувам, драги присутни, браќа и сестри, драги пријатели. Му благодарам на брат Данило што ни упати божикна порака ово утро. Јас би сакал да ви посакам и од своја страна среќна нова година за сите оние со кои што не се видовме од лани, значи од претходната сабота до сега. Денес нема да зборувам јас ниту за Христовото раѓање ово утро, но еден битен аспект во врска со Христовото овоплотување или отелотворување ќе стане збор за тоа оваа вечер. Затоа, ако можете, повелете на нашето вечерно богослужение со почеток во 18 часот. Да не биде како еден наш брат кој што дојде во 19 часот мејатата сабота на крајот од богослужението. Значи вечер во 18 часот ќе зборуваме за еден битен аспект на Христовото овоплотување, односно земањето на нашата човечка природа во Витлеем, кој што е многу занемарен денес, не само во христијанскиот свет, туку во последно време е многу занемарен и во адвентистичката црква. Затоа повеќе вечерва, а денес ќе зборувам за една тема која што ја најавив, ако се сеќавате, меѓутоа бидејќи беше тоа лани кога ја најавив, може би не се сеќавате, пред 3 саботи. Самиот наслов на темата е еден збор и гласи соборност. Значи, денес ќе проучуваме за соборноста на црквата како суштински, многу битен елемент за црковност. Рековме, за да се биде црква, не е меродавно признанието од државата, не е меродавно признанието од Обединетите нации, не е меродавно признанието од СЕРЕСТА, или екуменското движење, или Светскиот сојуз на црквите. Туку беа меродавни некои принципи за кои што зборувавме во проповедите под наслов контроверза при крајот на минатата година и ќе се надоврзаме сега на овој најважниот принцип, принципот на соборноста. И јас би сакал на самиот почеток да отвориме во Евангелието според Матеј 18 глава. Значи во првото Евангелие, Евангелието според Матеј 18 глава ќе прочитаме многу познати зборови, но денес ќе откриеме што тие зборови во суштина значат. Нешто што можеби никогаш не сте размислувале и никогаш не сте помислили и никогаш не ви паднало на ум во досегашното проучување. Пред да го читаме библискиот текст, ја користам приликата од своја страна да пренесам поздрави до црквата, кои што сега ми дојдоа на ум. Имено оваа недела бев посетен тука од брат Драги од Велес и тој ми порача да ве поздравам не само од негово лично име, туку од името на целата Велеска црква, бидејќи тој така рече дека целата Велеска црква не поздравува. А исто така и брат Борча, кој што денес е во Штип на богослужение, значи не е таму на одмор, тука е на богослужение, ми порача да ве поздравам од црквата во Штип. Значи, тој така веќе го нарекува тоа нивно собрание, црквата во Штип, иако според библиската терминологија тоа е една домашна црква, како што и биле сите христијански цркви во времето на апостолите, во времето на првиот век, како што читаме во книгата Дела на апостолите и во Павловите посланија. Да се вратиме на нашиот стих. Значи, во Матеј 18 глава ќе ги прочитаме и 19-тиот и 20-тиот стих. Двата стиха се битни. Исус вели: пак ви велам,
ако двајца од вас, колку мина? Двајца. Колку сме ние тука? Многу повеќе од двајца. Фала на Бога. Но за Исуса е потребен доволен услов да бидат и двајца. Но што? Ако двајца од вас, сега што е битното? Се согласат на земјата да молат за нешто, што и да било, ќе им биде дадено од мојот Отец Небесен. Замислете. Што е потребно да направат тие двајца? Да бидат меѓу себе согласни. И сега, оваа мисла е развиена многу повеќе во наредниот 20 стих. Зашто каде се двајца или тројца, што? Каде што се двајца или тројца собрани во моje име, таму сум и јас среде нив. Многу убави зборови. Што мислите? Меѓутоа, овие зборови можеби, иако ви се познати, досега не сме ги читале во своето суштинско значење. Вообичаено луѓето вака ги разбираат овие зборови. Било кои двајца или тројца да се најдат било каде и да се молат заедно на Бога, тие си формираат една своја црква. Со други зборови, не е потребно да се припаѓа на некоја верска заедница, доста да се соберат двајца и тројца некаде дома, например, или надворна природа, и тие си се веќе црква. Не ли е така? Дали можеби вие така сте ги разбирале овие зборови? Ке видиме дека не е така. Она што е битно е да се биде собран. Зашто двајца или тројца можат да се одвојат од телото Христово. Така? Можат. Ако двајца или тројца се одвојат, пример се скарале со други, и се одвоиле. Еве, за да го направам ова појасно, ќе отвориме и ќе разгледаме еден конкретен пример што бил проблем уште во времето на апостолите и каде на друго место, ако не во најпроблематичната црква. Која била најпроблематичната местна црква во апостолскиот период? Коринт. Се враќаме за момент во Коринт. Само не физички, туку се нашите мисли. Една од причините зошто настануваат делби и поделби меѓу христијаните, а денес и меѓу адвентистите, зашто и ние, повеќето од нас сме биле сведоци, е пред се појавата, уште кога се заедно, појавата на фракционерство во самата црква. И веќе тоа представува почеток на делби, почеток на одвојување, почеток на секташење, ако сакате. Почеток на секташтво, бидејќи кога зборувавме за тоа што е црквата, рековме дека погрешното сваќање дека црквата е деноминацијата, ја прави ништо повеќе од здружение на граѓани или политичка партија. Само во случајов партија со некоја верска идеологија. Но црквата не е тоа. Црквата не е човечка организација која што си има некоја верска идеологија, христијанска или библиска, или библиски поглед на свет. Црквата е црква затоа што е таа телото Христово, а не затоа што е здружение на граѓани или еден вид партија со некаква библиска или верска идеологија. И тоа ќе го споменеме малку
подоцна уште еднаш. Кој бил проблемот во Коринската црква, според апостол Павле, на ова поле, на полето на фракционерство, на дробење на црквата? Еве конкретниот пример што се наоѓа во првото послание до Коринтијаните, 3 глава, и ќе почнем да читам од првиот стих па натаму. Видете што тука се кажува. Значи, 1 Коринтијаните од 3 глава од првиот стих па надолу. Апостолот вели: јас, браќа, не можев да ви зборувам како на духовни, туку како на телесни, како на деца во Христос. Значи, оние кои што на почетокот од посланието апостолот Павле им се обраќа како на светии, се ги прогласува не за духовни, туку за телесни. И што е најголемиот доказ за телесност, според неговите зборови? Значи, тој подоцна ќе зборува за неморалот или блудот на некој си таму во црквата, или за некои други проблеми, или за лажниот дар на јазици, или за некои проблеми кои што се препознатливи и во денешното христијанство, а кои што постоеле уште тогаш. Со млекове напоив не со јадење, зашто уште не можете да го примите, а и сега уште не можете. Што не можете да примите? Духовното јадење. Се уште имате потреба од млеко. И сега третиот стих вели: бидејќи уште сте телесни. И навистина, што меѓу вас има завист, кавга и неслога, значи што беше спротивното на оваа неслога, каде што се двајца согласни. Меѓутоа, во што согласни? Не може да се согласиме двајца или тројца да продаваме дрога. Каде што се двајца или тројца собрани во моје име. И сега, ова не значи дека е доволно да се соберат некаде двајца, тројца, одвоени од некоја поголема целина, и само да се молат во Христово име. Значи, ако некој, макар биле и двајца и тројца, заради неслога, кавга, завист, се одвојат на страна од останатите, браќа и сестри, со други зборови, ако тие самите направат раскол, ако тие самите, и таму одвоени си се молат во Христово име, дали е Христос таму со нив? Да или не? Не, затоа што тие се одвоиле заради X причини, телесни причини, завист, кавга, неслога, како сакате, сите тие спаѓаат во овие категории, и така одвоени таму се молат во името Христово, дали е Христос таму со нив? Не, затоа што тие не се собрани во Негово име, туку се тие одвоени. Значи, тука навлегуваме во суштината на тоа што значи да се биде собран. Односно, суштината е соборноста. Ние не може да негуваме завист, кавга, да имаме кавга или неслога со браќа и сестри, и тако ќе се одвоиме од нив, и не сакаме повеќе да ги гледаме нив, и не сакаме повеќе да имаме работа со нив, и ние самите, меѓу себе што си имаме така некој заеднички јазик, ќе се молиме во Христово име и Исус ќе биде со нас, ќе не благослови. Па после таму некоја друга групичка ќе се одвои во Христово име и таа ќе се моли таму со се уште нерешени проблеми со други браќа и сестри. И на тој начин се создаваат разни фракции и Христос не е со нив, со нито една од нив. Зошто? Значи, кога меѓу вас има завист, кавга и неслога, вели третиот стих, не сте ли телесни и не живеете ли како обични луѓе? Значи, тогаш сте телесни, не сте духовни. И конкретен пример, зашто кога еден вели јас сум Павлов, значи некоја група, некоја фракција во црквата, себе си се нарекувала со Павловото име. Може би тие биле првите павликјани во историјата. Друг вели, јас сум Аполосов, не сте ли тогаш телесни?
Или како што еден наш брат велеше порано, не сме ли сите ние аслимовски? Ист случај. Меѓутоа, постојат многу повеќе браќа и сестри, кои што појдеа по патот на еден човек, по име Јан Полсон, по патот на одвојување од своите браќа и сестри, и тие мислат дека Христос е со нив, и тие мислат дека се со црквата, затоа што не знаат што е црквата. Црквата не е деноминацијата. Црквата не е ниту оваа зграда, ниту најголемата катедрала, рековме, но црквата не е деноминацијата. Уште помалку еден човек. Па дали е тоа Полсон или некој друг? Не може еден човек, авторитетот на еден човек не е црквата. Црквата е што? Црквата е телото Христово, во кое што се собрани кои? Оние што се крстени во неговото име. Ама собрани. Не одвоени, не раскарани, собрани. После по патот на Полсен поддржале раскол, одвојување, делба. Полсен направи греф против црквата. Греф против Христовото тело. Затоа што го разби единството на црквата. Се работи за греф против соборноста на црквата. Ако треба оваа црква да го промени своето место на богослужение, на собирање, без оглед дали тоа е кино влаа, или дом на градежниците, или не знам која друга сала, тоа треба да биде одлука на самата црква. Значи, самата црква на своето собрание, во својата соборност, со други зборови, треба да донесе таква одлука. Не може еден човек да ги повика верниците, макар тоа бил на некоја висока функција, да отидат да го променат своето место на богослужение. И се со цел за да бидат одвоени од некој со кој што не се согласуваат. Тоа е раскол. Тоа не е црква. Тоа не е соборот. Првиот таков голем раскол во историјата настанал во 11. век, кога еден од епископите, оној во Рим, себе си се прогласил за поголем од што? Од соборот на сите други епископи. Значи, место соборот да одлучува за некои спорни прашања, сите заедно, како што дотогаш правеле на вселенските собори на црквата во првиот милениум, римскиот папа рекол, сега не треба да решава собор, бидејќи јас сум тој. Јас сум тој кој што одлучува. Јас сум тој кој што диктира и сите треба да ме слушаат мене. Еден епископ си ја присвоил за себе, си ја присвоил власта на целата црква. Тој самиот да им диктира на другите. Една од причините на тогашниот раскол беше прашањето за саботата. Јас ќе искористам оваа прилика да споменам конкретен историски пример, кога кардиналот Хумберт, кој што бил начело на папската делегација во Цариград во 1054 година, и кој што го предизвика расколот, отворено изјавил дека сите источни цркви во тогашна Византија се виновни што ја празнуваат саботата заедно со евреите. За него е тоа кривично дело. Значи, празнувањето на саботата било кривично дело за сваќањето на Римокатоличката црква, затоа што сите источни цркви ја празнувале саботата во тоа време како историски факт. Кога? Во 11. век. Сите православни цркви во 11. век ја празнувале саботата.
дека тоа не било само обвинение од страна на католичкиот кардинал, сведочи изјавата на цареградскиот патриарх Михаил Кируларий, кој што во своето послание до антиохискиот патриарх, значи еден поглавар на една православна црква, на друга помесна црква во Антиохија, соопштувајќи му ја жалосната вест за расколот што се случил во Цариград, и во попрашање на саботата, пишувајќи му вели дека ние треба да го почитуваме саботниот ден, како и господовиот ден, а не да работиме во тој ден, како што било воведена пракса на Запад од страна на Римската црква. Сега, зошто, освен другите прашања кои што биле причина за неслога и раскол во тоа време, зошто и саботата не добила шанса на еден нов вселенски собор да се расправа тоа прашање и да се утврди што треба, а што не треба да се прави? Цариградскиот патриарх барал собор да ги одлучи спорните прашања. Но римскиот папа велел не треба собор, туку сите треба да се покорите на она што јас го. Значи, кога еден човек ќе си го земе местото на Бог, ќе застане на негово место и ќе го узурпира Божиот авторитет со тоа што ќе се прогласи себе си за поголем, значи тој како единка, ќе се прогласи себе си за поголем од црквата, од сите други, тогаш тој предизвикува раскол. Затоа јас тврдам дека Јан Полсон предизвика раскол. А забележавме случај, еден друг пример, каде што една личност, која што тогаш се согласуваше со него и со неговиот раскол пред 18 години, сега му направи инцидент, како што читавме пред 3 недели, му направи инцидент на сегашниот претседател на Генералната конференција околу прашањето на ракоположување на жените. Таа личност беше поддржана од нејзината бунтовничка област, Викторија, која што отворено се бунтува против одлуките на не на едно, на 2 заседанија на Генералната конференција. Против ракоположувањето на жени за пастори и старешини. Значи, тогаш беше поддржан од нејзина страна Полсен, за да се направи раскол, а сега е покажан бунт против и конкретен инцидент против сегашниот претседател на Генералната конференција. Сега некој ќе рече, тогаш биле за Генералната конференција, сега се против. Јас ќе речем не, затоа што Полсен не е Генералната конференција. Тогаш биле за раскол, затоа што отишле по паметот на еден човек, а тој не е црквата, како што папата сам не е црквата, иако тој тоа мисли дека е и тврди дека е, и милиарда луѓе веруваат дека тоа е. Тогаш биле за раскол и сега со најновиот инцидент во Австралија е повторно поддржан расколот. Затоа јас реков дека се работи во двата случаја, се работи за бунт против еден ист авторитет, против соборноста на црквата. Не е битно кој човек е во прашање, дали претседател на Генерална конференција или не знам која друга функција, битно е кога се постапува против одлуката на целиот собор, на целото собрание, без оглед дали е тоа собор на една местна црква, или се узурпира нејзиниот авторитет, или е тоа собор на целата црква, по целата земја, како што се нарекува Вселенски собори во минатото, се работи за повреда на еден ист авторитет, на соборноста на црквата, против соборот. Значи, не е критериумот тоа што сегашниот претседател на Генералната конференција
е, така да речем, духовен човек кој што остава впечаток на посветен на и кој што сака да спроведе некои реформи, па дури и да направи се што треба за да се случи позниот дожд и второто Христово доаѓање и крајот на овој грешен и трагичен свет и почетокот на Божјето царство, а што неговиот предходник беше човек кој што дури поддржуваше масонски планови и агенди, како што документиравме пред 3 саботи, плановите на обединетите пагански нации. Не е битно што едниот е духовен, а другиот беше телесен. Битното е што во двата случаја се работи за грев против соборност. Дали досега бев јасен? Не е битно дали поддржувате некој човек. Се викал тој Полсон, Аслимовски или не знам кој. Павле Аполос, Петар, Јанко Станко. Битно е дали го кршите Христовото начало на соборност. Дали вашиот акт, вашето однесување, значи бунт против единството на црквата, против соборноста на црквата. Еве, овие денови постои една акција, верувам дека сте чуле за неја, иницирана токму од Генерална конференција на адвентистите на 7-миот ден, од 4 до 14 јануари, значи од среда до следната сабота, сите адвентисти на 7-миот ден се повикани во 7 часот навечер да се молат. Зашто? За излевање на Светиот Дух, за позниот дожд. Е сега, ако се сеќавате, лани имаше една слична таква иницијатива, кога ги почнавме овие снимања на нашите богослуженија и проповеди, па така некаде во архивата може да се најде од 15. јануари минатата година проповед во врска со една таква иницијатива за позниот дожд. И тогаш ја зборував за тоа кои се условите за примање на позниот дожд, според она што го зборувавме и пред тоа, во врска со пораката за оправдание со вера и за покајанието од некогашното отфрлање или одбивање на позниот дожд од Минеаполис 1888 година наваму. Но сега не зборувам за тоа и нема да зборувам за тоа. Сега сакам само да ве прашам. Значи, постои сваќање дека што е можно поголем број верници, ако се молат за една работа, да речеме за најбитната, излевањето на позниот дожд, Светиот Дух. Кој што и самиот Исус вели, брајте го најнапред што? Царството Божие, неговата правда, сето друго ќе ви се предодаде. Навистина, ако се молиме за излевање на Светиот Дух, тоа е најбитната работа за која што би се молил било кој на оваа планета. Не постои побитно нешто од тоа. И сега постои сваќање, што е можно повеќе луѓе ако се молат. Значи, повикани се отприлика колку? 14, 20 милиони? Колку ги има адвентистите на 7-миот ден во свет? Да се молат сите во 7 часот навечер за овие 10 дена, за излевање на Светиот Дух. Дали тоа значи дека молитвата ќе биде по-силна? Само затоа што многу повеќе се молат. Милиони се молат за таа иста работа да се случи. Дали молитвата ќе биде по-силна само затоа што се молат милиони во однос кога се молат двајца? Само по себе не. Молитвата на милиони за една иста работа ќе биде многу посилна во однос на молитвата на двајца за таа иста работа, само тогаш кога тие милиони се согласни. Што требаше да бидат двајцата за да го добијат она што во Христово име го молат Отецот да им даде? Да бидат согласни. Но ако милиони верници се разединети, дали молитвата ќе успее? Нема да успее. Ние зборувавме дека кај адвентистите на 7-миот ден постојат 5 евангелија, 5 различни, значи, уште еднаш да кажем, не се мисли на библиските книги, евангелијата по Матеј, Марко, Лука и Јован,
па сега уште некој петто. Туку се мисли на 5 различни сваќања за оправданието со вера. Ако на теолошки план постои волкаво неединство, волкава разединетост, па ако на тоа додадеме неслуги, кавги, раздори, зависти, еве реков и ние тука сме многу повеќе од двајца. Но дали сме сите ние тука согласни? Во тој степен, за ако заедно се молиме, да успее нашата молитва? Се разбира, ако е исполнат и оној другиот услов, ако е сето тоа по Божија волја, да се случи во време и место во кое што ние бараме. Каде што се двајца или тројца собрани, еве еден многу битен елемент со кој што би сакал да завршам. Уште во рано христијанското искуство, уште во апостолско време, во првиот век, бидејќи научниците велат дека од тогаш датира еден пронајден археолошки документ, наречен Учењето на 12 апостоли. Постои во тој спис, значи ранохристијански спис, настанат во апостолско време, додека се уште бил жив апостол Јован во Ефес, пишува, постои една молитва, многу убава молитва, која што гласи отприлика вака: како што овој леб, се мисли на лебот за причеста, бил расеан по полињата, че тогаш кога биле во прашање само зрна, семиња, како што овој леб бил расеан по полињата, а потоа во едно собран, сите тие семиња, сите тие зрна, биле собрани во таа векна леб. Така, нека се собере од сите краишта на светот, нека се собере црквата Твоја. Колку убави зборови. Како апостолската црква ја разбирала соборноста? Го разбирала единството во Христа, како што зборувавме и пред неколку месеци во контекст на светата причест. Но јас би сакал да прочитам едно друго рано христијанско сведоштво. Познатиот епископ на црквата во Картагина, град и црква кој што ден денес не постоја, и кој што маченички пострадал заради Христа во средината на 3. век, попознат како Свети Кипријан Картагински. Коментирајќи ги овие зборови, каде што се двајца или тројца собрани во мое име, таму сум и јас посред нив, Матеј 18:20, Господ покажува оти тој е повеќе со двајца или тројца кои еднодушно се молат, отколку со поголем број на разномислечки верници. И дека повеќе може да биде испросено од согласната молитва на малкуте, отколку од несогласното молење на многуте. Колку интересна мисла. Господ е повеќе со двајца или тројца кои еднодушно се молат. Меѓу нив постои слога, единство, или она едномислие за кое што зборувавме во Христовиот ум. Отколку со поголем број на разномислечки верници. Кога молитвата на 20 милиони верници ширум свет, не само овие 10 дена, туку било кога, би била еднодушна молитва, кога би постојал толкав степен на согласност меѓу нив, тогаш тоа навистина би била силна молитва. И тоа за нешто што Господ копнее да го даде, Светиот Дух. Копнее да го излее. Но зашто тоа не успева? Според овој библиски принцип, затоа што не постои тој степен за жал на единство и слога кај оние што се молат.
Затоа поголемата бројка само по себе не значи поголема шанса за вослушување на молитвата. Затоа што Господ е многу повеќе со двајца или тројца кои еднодушно се молат, отколку со поголем број на разномислечки. И дека повеќе може да биде испросено од согласната молитва на малкуте, отколку од несогласното молење на многуте. Колку голема вистина. Јас на вистина би сакал, без да должам повеќе, да ја изразам својата желба, а верувам и ваша. Господ да ни даде прво покаяние од нашите гревови, ако тоа се уште не било случај, ако тоа се уште не сме го исчистиле, како што зборувавме минатата сабота, новата година е прилика да се исчистиме од стариот квасец и да почнеме да живееме еден нов живот со самата нова година, иако е тоа обична календарска човечка конвенција, сепак тоа е една прилика за една таква инспирација. Значи, Господ да ни даде покаяние за очистување од гревови од кои што се уште не сме очистени, од завист, или било што чувствуваме спрема наш брат или сестра, а што тоа не е чисто, а потоа да ни даде и такво единство во духот и во неговото слово, во разбирањето на неговата реч, за да и нашата молитва, значи нашата соборна молитва, како црква, заедно, биде достапна до Божиот престол. Нека му е фала и слава вечно. Амин.